Јас бев во Турција на екскурзија и не можев ни да го видам. И толку беше. Пред не знам 2 месеци сум го видела, кога си дојде, зашто беше фудбалер, не беше стално дома. И си дошол и сам си му ја пресудиле смртта и јас никако не го видов. Солзите на оваа мајка која го изгуби својот син во пожарот во Кочани најдобро говори колку е важна правдата која мора да дојде за трагедијата која ја зави Македонија во црно. Мајката на фудбалерот Андреј Лазаров на судењето рече дека нејзиниот син се вратил дома само за концертот на ДНК и оти таа го видела во црна кеса. А правдата во овој случај нема надеж дека ќе ја има, односно не во скоро време. Адвокатите на обвинетите ќе ги користат сите правни лекови за одолговлекување на постапката. Многу обвинети на едно место, речиси сите за предизвикување на општа опасност која најтешко се докажува. Надеж дека обвинетите ќе си ја добијат казната е обвинителот Борче Јанев, кој откри дека газдата на дискотеката Деко, како што го знаеле сите, подкупувал се живо и диво во Кочани. Клубот или не ги исполнувал или ги исполнувал минималните стандарди да работи како дискотека или кабаре, како што бил регистриран. Злодело е постоење на ваков објект толку години, рече обвинителот, и во право е. Но ако објектот, односно кјумезот, ги исполнуваше сите стандарди, ако имаше повеќе излези, ако покривот не беше со чаршави наместо со огноотпорни материјали, до трагедија немаше да дојде. Но на некои газди на локали не им иде памет и сакаат да бидат новите Деко. Ете, во локал во Кавадарци настапи Аца Лукас, онојде што пред една недела беше најголем македонец со знаме на грбот. Тој Аца преел пред 700 луѓе во клуб што собира едва и 200. Немал регулиран престој за работа во Македонија, а газдата на објектот продавал карти без фискални. Македонија не смее да биде полигон за правење на пари, а децата живи да ни горат. И Деко од Пулс така правеше, па и него каде заврши. Аца Лукас дури и се закани дека веќе немало да настапува во Македонија. Ајде па да се исчекаме и за Цеца, Меца, Сека, Теа, Меа. Уствари се премисли, ке пее уште сега, ама парите ке оделе за семејствата на настраданите од Кочани. Ајде да го видиме и тоа чудо. Војната во Украина кајде е при крај. Председателот на САД на Зеленски му испрати мировен план и му даде рок до оваа недела да го прифати. Зеленски прво деме го одби, па сега прифати. Редефиниран, во кој влегле и неговите забелешки и забелешките на Брисел. Демек ЕУ се прашуваат за нешто, освен кога ќе треба да дадат пари. За волја на вистината, предлогот на Трамп е 10-0 за Русија, но тоа и беше очекувано. Ајде со прости зборови да преведеме што Трамп бара од Зеленски. Украина ќе загуби речиси третина од територијата која ќе биде руска, но ќе биде гарантиран суверенитетот и територијалниот интегритет на Украина. Значи ќе се гарантира сувереноста на тоа што ќе остане од Украина. Јаки гаранции. Она што е најважно се парите. САД ќе бидат компензирани за обезбедување гаранции. Значи Америка ќе си го наплати она што го даде за оружје во Украина. Тоа е, ништо нема за џабе, само што на некои касно им текнува. За крај на 5 минути со Чавес не можеме да го прескокнеме нашиот омилен пациент Зоран Заев. И за Зоки, и за Зеленски НАТО е нивна судбина. Зоки мораше да направи уставни измени за да влезе во НАТО, а Володимир ќе мора да направи уставни измени за да потврди дека Украина никогаш нема да стане членка на НАТО. Ова во дипломатијата се нарекува корисен идиот. Секоја сличност е намерна.